А сега на повесели теми. Каква е модата оваа пролет? Што ќе се носи, а што е аут? За ова ќе слушнеме од нашиот моден гуру Маја Ристов. Оваа пролет, директно од модните писти во Алепо, Сирија, стигнува модно освежување кое што ќе ги реши сите овие проблеми. Да, станува збор за фантомка, чија што мода на овие простори го доживеа својот врв во 2001 година, а повторно се враќа на модната сцена. Пригодна е за секоја пригода. Вечерно излегување, влегување во собрание, излегување од собрание, за разни собири. И што е најдобро, ве прави да изгледате послабо, скоро и невидливи за органите на МВР. Пролетва од мода излегува и зелената боја, затоа што природата се раззеленува и големи се шансите никој да не ве примети. Затоа се препорачува носење на кошула, она што во модните кругови е позната како кошула за земање на оценки во трето одделение. Но не се враќа во мода само фантомката. Во мода се враќа и еден друг стар тренд од пред неколку века овде – носењето чалма. Иако сите надежи се дека овој тренд нема да фати корен во Македонија, сепак тоа што го носи дел од политичкиот ештаблишмент, значи дека многу лесно може да се префрли и кај обичните граѓани. Исто така оваа пролет, драги мажи, во мода е и џентлменството. Некои зли јазици велат дека е тоа мртво, но последните настани го докажаа сосем спротивното. Од модните писти за вчерашни Ленка Маленка.